Почитуван директоре, почитувани наставници, вработени, почитувани ученици, родители и гости, дами и господа. Ми претставува особена чест и задоволство да ви се обратам денес, кога го одбележуваме патронниот празник на нашето училиште и со длабока почит го славиме името и делото на еден од најголемите македонски синови, великанот Гоце Делчев. На денешниот ден, кога се навраќаме на 1903 година, се поклонува цела Македонија пред ликот и делото на човекот кој својот живот го вгради во темелите на македонската борба за слобода и достоинство. Гоце Делчев не е само историска личност, тој е личност и символ на македонскиот дух, на храброста, на визијата и на вербата во подобро утре за Македонија. Како вистински македонски син, тој ни остави аманет што и денес одекнува силно, дека борбата не се води само со оружје, туку и со знаење. Токму затоа нашата мисија денес е јасна. Преку образование, труд и знаење да ја градиме Македонија и да ја носиме напред. Светот го разбирам единствено како поле за културен натпревар меѓу народите, не е само мисла, туку патоказ за сите нас. Тоа е визија што не учи дека Македонија треба да биде дел од светот со достоинство, знаење и вредности. Да се натпреваруваме со најдобрите, но никогаш да не заборавиме каде сме и од каде доаѓаме. Драги ученици, вие сте иднината на Македонија, вие сте новите генерации македонски синови и ќерки кои ќе ја носат татковината напред. Бидете умни, упорни и храбри. Учете, создавајте и верувајте во себе. Со знаење и чесност вие ќе бидете најсилниот столб на нашата држава. Под водство на вашите наставници, нека расте во вас љубовта кон знаењето, но и љубовта кон Македонија. Само така ќе создадеме генерации кои ќе бидат гордост на нашата татковина и достојни наследници на делото на Гоце Делчев. Затоа на овој значаен ден да си ветиме дека ќе го следиме неговиот пат. Да ја сакаме Македонија, да работиме за нејзиниот напредок и да го славиме името на Гоце Делчев преку нашите дела, успеси и достигнувања. Нека неговиот пример ни биде вечна инспирација, а неговото име светол патоказ за сите нас, македонски синови и ќерки. Да сте ми сите живи и здрави и нека ни е честит и вечен патронниот празник. Бог да ја благослови Република Македонија.